Дали стварно дека со врзани раце имаш победено машко дете некој се? Где си тоа пронашао? Да. Јесте истина, да. За плави појас. Да. Истина ми, да. Па мога да објасни како мене Сергеј позва. Треба само да кажеш да или не. Хочеш, нечеш, кажеш. А ти за Вардар не си слушнал? Така, хочеш, не. Нечеш? Не. Фала многу, значи, и она ми, фала, ама не фала. А она мисли, знаеш, три пат светски првак, сребро на Олимпиада и мисли, каде да одам, што да правам, значи, знаеш, нешто нелогично. Имаш еден приватен авион? Два. Два? Знаеш што си требал? Ти со еден, Индира со еден. Да. Каже он Индира, па дојди, каже, на приватен излаз. Ја реко, извинјавам се, али ја не знам де е приватен излаз, или ја не купим луѓе сваки дан на приватно излаз. Да нам ја радио психолошки профил пре него што смо се дошле, ја не знам дали ја скупио. Ти ја некојаш покането да влезеш во политика? Задниот пат пред 5-6 години. Зошто дојде во Македонија? Заради кладилниците било тоа, ради бизнис било. Си имаш занимавано со многу бизниси, компјутери, софтвери, хардвери, прозори, ПВЦ, кладилници, шо промашувам? Градежништво. Градежништво. Зборови по иде, немам ја многу пари. Ја многу добро, ја многу работам.